Stavi, Davide. Bravo, bravo. Bravo. Da Fatma i jaz da si odam. A koga ќе се врати Диловер? Бога ми не знам. Би требало денес утре да си дојде. Така ли? Е, ајде, зарно нека е. О! Да Што ти е, сестро? Полека, Фатма, што ти е? Добро ли си? Добро ти е? Добра сум. Одеднаш станав така, ми се заврте. Кој да те прегледа, да го викне ме лекарот? Еј, каков еким бе, Муневер? Ајде, зошто да викате еким? Ајде те молам. О, види, види, тука нешто ти потекло. Ајде, ајде, добро сум. Добро е, добро е. Ајде, ајде. Ајде, синко. Ајде и ти оди кај мајка ти. Дојди, сине. Дојди, ајде. Заминувате да Дамирија? Си одиме, доцна е. Ајде, деца, си одиме. Мама, јас треба да одам. Ти каде? Дома. Зошто одиш, Хатидже? Зошто? Види ја пак, зошто па зошто? Е, знаеш ли зошто? За чисто брашно. Е, ајде, кажи зошто. Треба ручек да направам. Е, па ние толку јадење сготвивме, Хатидже. Не можете ли тука да јадете? Не, мамо, знаеш, дека меѓу мене и Хасан работите не се баш најдобри. Да одам дома, да ја подсрдам куќата, да сготвам нешто за јадење. Е, добро. Разбрав зошто. Е, ајде, оди тогаш. Добро. Ајде, сине. Ајде. Не вресте, Кирко. А! Добро утро, тетка Бидија. Добре дојде, добре дојде. Добро те најдов, Керко. И тоа многу убаво те најдов. Имам убави вести за тебе. Вистина ли зборуваш? Вистина, ма. Да, имаш кандидати. Среклике, имаш кандидати. Не ми се верува. Верувај, ма, Керко, верувај. И не еден, не се два, три кандидати имаш. Три ли? Не се занесувај многу. За сега се само тројца. И навек ли е една од нив? Е, од него Абер нема. Ама не гриши се и тој ќе дојде на ред. Ама, тетка Бедија, јас навек го сакам, многу го сакам. Ах, ма убава, Керко. Знам дека многу го сакаш. Знам, бе душо. Ама стрпи се малку. Намик нема потреба да знае дека толку многу го сакаш. Така ли? Така, мајкерко, како те учев јас тебе? Колку повеќе кандидати имаш, толку ќе ти расте вредноста. Остави први намик да почне многу да љубомори, и после, со Божја помош, кај татко ти ќе дојди и ќе те побара. Ќе ме побара? Ај, Господе, мили Господе! Фала ти, Господе, мили Господе. Боже! Ке ме побара ли? Да те видам, убавица. И ти се викаш Зарифа? Ох, колку си убава. Рифенце, види, ова е Хусмен. Хусмен, ова е дада Зарифе. Ајде, играјте си малко. Имам добри вести за тебе, Зарифа. На вистина, кажувај. Денес мама е многу подобра. О, фала му на Бога. Фала му на Бога. Види ги. Намикче! Што правиш, бе, синко? Размислувам, мамо. Ајде, оди и донеси ми дрва. Не одам. Ти реков размислувам.
Ама нема дрва во шпоретот. Мамо, ке замутиш ли? Размислувам, не можам да си ги слушам мислите. Види го размислувал. Ти пак размислувај, ама оди и донеси дрва. Фатма! Фатма! Е, дојде ли Рамис? Дојдов, дојдов. Како си, мајко Фатма, добра? Многу сум добра. Добро. Каде е Хати? Отиде дома. Така? Ти каде одиш? Внатре. Зошто, оди си дома? Оди ти, велам, оди. Е, зошто го прекаш Хасан? Остави го Хасан, нека остане. Рамис... Има нешто за тоа вака зборувам. Ти молчи, молчи. Нека остане, нека остане. Ти молчи, ти оди. Е, малку да остана, подоцна ќе одам. Хасан, кога ти велам да одиш, оди. Види, знаеш ли зошто ти велам вака, а? Жена ти дома те чека. Ја подготвила софрата, ти го сготвила најсаканото јадење. Може би велам, не знам, за тоа велам може би. Компири? Ајде со здравје да си ги јадеш, ајде оди. Ако е така, ај одам. Е, браво, браво. Фатма, и мене направи ми компири. Колку е сретлија. Хала му на Бога. А каде сум? Во болница. Не грижи се, ќе бидеш добра. Ти која си? Јас сум Гюлсум. Не се сеќаваш на мене? Джосум. Стојте! Спушти го оружјето! Се сетив. Добро ли си? Добро сум. А Димитри? Го фатија. Значи Хатиџе за мене ја подготвила софрата. Е, си ја сватила грешката. Ќе сака да и проста. Сигурно ќе сака да и проста. Ајде, исплашина. Исплашине. Не му се лути многу на зетми. Што да прави, тој размислува како тато. Не тагувај, сестричка. Не тагувам, дадо. Ти дојде, толку сум среќна. Зарифенца? Зарифа? О, добре дојде, Хатиџе. Добро ве најдов. О, добре дојде. Добро ве најдов. Добре дојде, убавецу. Ех, убавото време брзо поминува, јас да си го земам Хусман и да одам. Ајде, сонце, ајде. А? Зими го. Ајде. Ајде со здравје. Доведување, Керко. Со здравје. Дојде вамо. Си поиграли? А? Игравте со Хусман? Кога го најдов покрај реката, беше тешко ранет.
До дома го носев. Ми рече дека е силенец. Ми рече дека се викали. Како и син ми. А откаде да знаев дека со собствени раце до дома го носев убиецот на маш ми? Јас и Али го излекувавме. Ние му ги личевме раните. Ама тој подоцна, без да му трепне окото, ми го уби синот. Ти си убиецот на маш ми! Ми е жал, господи Чулсум. Бато Ахмед? Се разбуди, господине Каймакамо, се освести. Дилавер. Кој знае? Што сготвила за мажот ти, господја Хатидже? Ја знаев дека ќе се покаја. Хатидже? Хатидже? Да не се криеш, може би? Да! Хатидже? Ви благодарам, господине докторе. Бато Ахмед, докторот рече дека треба малку да останеш во болница. Ама за кратко време ќе оздравиш. Ви благодарам за се, Дилавер. Ама ти ќе мораш да се вратиш во Песочан. Те чекаат многу важни работи кои треба да ги завршиш. Јас ќе останам покрај него, не грижете се. Али Јавус ми рече дека ќе стори се што може за да му помогне на Мустафа. Да, знам, ми кажа за некој паша. Немам друг излез освен да чекаме. Брзо да ни оздравиш, Бато Ахмед.
Поздрави ги сите. Ти ги поздравам. Да си ми жив. Почитувам паша, дойде Битолски од Балија. Нека влезе. Сте нареле да дојдам, почитувам везиру. Да, така е. Да речеме дека ми беше желба да ве видам. Повелете. Се надевам дека добро патувавте, почитуван паша. Благодарам, многу добро. Многу добро патувам. А, Хатидже? Хасан? Кај беше? Кај мајка ми. Не беше таму, кажи кај беше. Хасан, ти вилам кај мајка ми бев. Да беше таму, ќе те видев, јас доаѓам од таму, кажи кај беше. А на вистина? Така, зошто ме лажиш? Кажи каде беше. Како можам да лажам, Хасан? Што ти е тебе? Тебе што ти е, Хатидже? Ти матиш некоја работа, ама чекај, па ќе видиме. Јас бев кај мајка ми. Излегов полека, полека си одев и еве ме стасав. Ајде, земи го, Хусмен. Бевте. Таму бевте. Тврденијата во врска со вас се многу сериозни. За жал, не ми паѓа тешко тоа дека сум обвинет за неточни работи кои некој ги изнакажал против мене, почитувам паша. Туку ми е жал дека пријателите во кои имам доверба го подржуваат тоа. Што сакате да кажете, паша? Јас само... Сакам да кажам дека ги изразува моите лични чувства, паша. Ако алудирате на мене, паша, треба да знаете дека обстанокот на нашата држава е пред секое пријателство. И за мене, паша. Веќе не сум многу сигурен во тоа. Последна станица, ќе ве молам. Нека се подготват патниците. Војници, одиме. Команданте, сестра ми и свршеницата не излегува. Оди. Вахиде! Фериде! Ми велам не излегува. Ајде замолчи, тишина! Што е, бе, што сакаш? Што сакаш? Легувај кога ти велам. И замолчи, легувај внатре. Пушти ме, тргни ги рацете кога ти велам. Вахиде! Ти реков замолчи. Патрик, донеси го јажето. Вахиде! Вахиде! Никаквецу! Што сакаш од нас? Патрик, побрзај! Мораме да ги врземе! Вахиде! Си? Рамис, ти сакаш лошо да бидам?
Што толку ме прашуваш? Добро ли си? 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 Ти дали си добро, Рамис? Јас добро сум. Ама ти не си добро. Еј, Господе мој, еве сега не сум добро. Еве сега. Фатма. Види, мене нешто ми текна. Се сеќаваш ли и ти? Ти се уште не беше трудна со Пембе и исто вака многу се разболе. Па ладно беше, настинав? Не, беше многу болна. Не можеше да станеш од креветот. Гореше од температура. Да. Епа јас кога те забременив со Пембе, ти оздраве. Одеднаш се крена на нозе, се крена како кукурек, ти текнува ли? Што сакаш да кажеш бе ти? Па пак да те оздравам. Па што да правам? Да си ми жив и здрав, ама многу сум добро. Ајде, добра ноќ. Хатидже. Хатидже. Што е, Намик? Го напишав писмото. Добро. Ке ги го дадеш ли на Евреста? Зошто јас да ги го дадам? Па се срамам јас. Добро, ајде. Да си жива. Не кажувај на никој, важи? Не кажувам. Вети ми. Ти ветувам, не грижи се. Никому. Никому нема да кажам. Да си жива. Хатидже? Што е, Хасан? Со кого разговараше? Со никого. Јас слушнав некако глас. Нема никој, не беше. Така? Така. Ајде да јадеме. Ајде. Ајде, ајде, ајде. Ако дозволиме Димитри да прозбори, сите ќе настрадаме, драг мој Кристоф. И ти нема да се спасиш. Слушнав дека го фатиле Димитри. Значи, и вие дознавте? Воопшто не ми израдува оваа работа, господине Кристоф. Воопшто не ми израдува. Дилавер, добре дојде. Добро те најдов. Изгледаш уморно. Дојди, влези, ајде. Добро утро, татичко! Добро утро! Добро утро, татичко! Добро утро, девојченца!
Добро утро, Фатма. Добро утро, Рамис. Ајде, седнете. Седнете. Ајде. Возот пристигнал во Истанбул, нели? Така, така. И Вахиде добро, така ли? Добро е. Кај иде, ќе ни испрати Абер. Како ќе ни прати Абер? Ќе пратат телеграма, Фатма. Нема веќе како порано да чекаш писмо со недели. Се сменија времењата. Се сменија времењата, Фатма. Сега има телеграма. За ден, два стига телеграмата. Дај Боже, дај Боже. Во оваква ситуација најважно што треба да се направи е да се погрижиме за Димитри. Нема веќе што да изгуби, затоа ќе биде тешко да се замолчи песот Димитри. Можете ли да го извадите Димитри од затвор, Кристоф? Не. Во моментов тоа е невозможно. Може би малку подоцна. А што ќе биде на суд? Да. Мораме да го одложуваме судењето. Ова може би и може да го направиме. Додека вашиот татко Масхерпаша не е тука, ќе можам да го одложам судењето. Ако е така, така да направиме. Да, имате право. Зборувавте ли со Димитри? Се уште не. Јас велам дека добро е да се разговара со Димитри, да го смириш, да не предаде. Во право сте. А во меѓувреме мора да дознаете каде ја сокрил сестра му на докторот Мустафа. Јас мислам дека ќе биде подобро вие да зборувате со Димитри, господине Абдул. Може би сте во право, Никола. Доктор Мустафа. Повторно се сретнавме. Генерале, сакам да се видам со сестра ми и свршеницата. Тука ли се? Не, не дојдоа. Како тоа? А каде се? Имаш поважни работи за кои треба да размислуваш, Мустафа. Не ја испочитува дозволата. Казната ќе ти биде тешка. Генерале, ви велам дека морам да се видам со сестра ми и свршеницата. Господине, некој си господин Музафер сака да се види со затвореникот. Вред, нека дојде. Пријатно јадење, добро утро. Добро утро. Добро утро. Дојдовме да ти посакаме брзо здравување. Да сте живи и здрави, добре дојдовте. Добро ми се виде, да не те урачам. Добра сум. Само малку тука кај лицето вака. Отечено е така? Отечено. Знам, отечено е малку. Што да пробам сега, ако е отечено? Малку е отечено. Ти благодарам. А тие, господине, имам. Ајде, повелете, седнете. Ајде, седнете, седнете. Ајде, седне. Ајде, добре дојдовте. Повелете, добре дојдовте. Музафер. Мустафа, добро ли си? Ја виде ли Фериде? Не ја видов, што е? Фериде и Вахиде во Битола се качија заедно со мене во возот, а сега никаде ги нема. Не разбирам. Не ги видов на станицата, а и тука не дојдов. Не се вознемирувај, може би си отишле дома. Пред да ме видат мене, не би отишле дома. Се плашам дека нешто лошо се случило. Не знам, некако одеднаш ги снема. Ти сега на работа ќе одиш, така? Така, на работа ќе одам. Јас ќе одам кај мајка ми. Сигурна си? Што е, Хасан? Ме буниш, секако дека сум сигурна? Така. Велиш дека одиш кај мајка ти, а јас велам да не матиш некоја работа. Лиле бе, Хасан, ајде. Хат. Господине, пристигна телеграма од Музафер од Истанбул. Вред, ќе ја однесам кај кајмакамот. Ти го пишувам ова писмо, зашто сакам да знаеш што чувствувам за тебе. Многу те повредив, знам. Не ти возвратив на љубов, колку сум бил глупав. Прости ми,
бидејќи се заљубив во тебе. Ти заслужуваш подобар од тој човек, твојот Пеливан. Не ми се верува, Хатиче. Не ми се верува. Срам да ти е. Срам да ти е. Не вресте. Не вресте. Не е дома не вресте, сине. Ха? Ја нема. Ох. Не вресте. Отклучи ја вратата од килијата. Треба да се видам со затвореникот. Може ли да ја видам вашето дозвола, господине? Ти знаеш ли кој сум јас, бе, човеку? Знам, ама почитуваниот маскар паша строго ни забрани. Доволна ли е дозволата од помошникот Каймакам? Сега отвори ја вратата. Дошол да го види Димитри. Каде однесовте Фериде, Димитри? Абдул. Кога ќе ми извадите мене од овде, а? Не можеме веднаш да ти извадиме. Е, што ме така? Нема да можеш да дознаеш каде. Не е можно да ти извадиме од овде, Димитри. Кога? Наскоро. Тогаш наскоро ќе дознаеш каде е Фериде. Зар ти мене не ми веруваш, а? Тебе ли, Абдул? Ти мислиш дека мене Фериде ме засега, човеку? Тогаш зашто прашуваш каде е, бе, човеку? Ќе ти кажам нешто, Абдул. Ако за многу кусо време не ми извадите од овде, ќе кажам се што знам за тебе. И за тебе, а и за тој твој Кристоф, за Никола, се ќе кажам. Знаеш ли зошто? Затоа што не сакам сам да висам. Сакам и важни луѓе да се обесат до мене, и јас да бидам важен. Ете затоа. Ајде сега губи се. Стража! Синот на пашата сака да си оди. Команданте? Каймака му има телеграма од Истанбул од господинот Музафер. Што е, наравно нека е? Вахиде и Фериде не слегле од возот во Истанбул. Никој не знае каде се. Што? Вахија. Вахија. Вахија, да збудиш. Се освестили, зеленоока? Немој напразно да се обидуваш. Тука никој нема да те чуе. Зарем нема да се смириш ти, а? Каква жена си ти? Јас добро знам што би ти правела, ма... А? Ајде!
почитуван Кристоф. Јас велам да не се ставаме во опасност, бидејќи не може да му веруваме на тој пес. Мислам дека е најдобро да го тргнеме од пат. Имаш право. Ама Абдул не смееме да дозволиме да дознае каде ја однеле сестра му на докторот. Треба да бидеме внимателни. Мене воопшто не ме засега што сака Абдул, а што не сака. Јас велам ние да си се спасиме. А за нив двајца воопшто не ми е гајле. Мораме, Димитри, итно да го извадиме отаму. Инаку сите ќе не изгори. Хатидже. Намик. И го даде ли писмото на невресте? Бев кај неа, но не беше дома. Ама требаше да го даде што побрзо. Се разбира, ќе го дадам. Каде е писмото? Во појасот ми е. Не забораме да го даде. Грижи се. Ој, Хатидже, дојде ли, Керко? Види, имаме гости, дојди помогни ми, извади ги филџаните, ајде. Добре, дојдовте. Ајде, оди кај дедо. Дојди, трчај кај дедо, ајде. Како си, Хатидже? Добро сум, Атија, ти како си? Добро сум, и велам на дада Фатма да не се изморува, нема слуша. Е, кога седам, отекувам, а? Хатидже, кога ќе го дадеш писмото? Офлена, намик, подоцна, ајде, стрпи се. Хатидже! Срам да ти е, Хатидже! Што е, Хасан? Ова ич не го очекував од тебе. Хасан, што се случи, синко? Гости имаме, како зборуваш така, молчи? Проклет, нека е ден од која се оженив со тебе! Хасан! Зошто зборуваш вака? Готово е, Хатидже, готово е! Хасан! Си слушаш ли зборовите што ти излегуваат од уста? Хасан, срамота е. А не е срамота што се гледа со други мажи. Така ли, Хатидже? Хасан! Сега, сите нека видат колку проклета жена си ти. Писмото. Се разведувам од тебе, Хатидже. Не. Не се разведувај. Се разведувам. Те оставам. Не. Те оставам. Не. Немој бе! Те оставам! Се разведоа. Моето писмо. А? Твоето писмо? Да, писмото е мое. Твое? Е, даде, го напишав и го дадав на Хатидже за да го однесе на невресте. На невресте? Да, јас ова го напишав за невресте. Хатидже... Засрами се, Хасан. Керко? Намик, дај ми го тоа писмо. Дај го ваму! Не може. Дај го! Хасан! Навистина рам да ти е, Хасан. Губи се! Губи се! Губи се! Чао, не свести. Јас морам веднаш да дам за Битола, Мерием. Дилавер, што се случува? Не е ништо, ништо важно. Ако не е важно, тогаш зошто не ми кажуваш? И зошто толку паника? Се брза, Мерием. На Мустафа ништо му се случи? Не, ништо не му се случи на Мустафа, не грижи се. Мустафа е добар. Морам до Битола да средам некој работи, знаеш. Имам состанок и нешто слично. Ке наминаме кај Бато Ахмет. Ќе останам неколку дена, не се плаши. Добро. Остани ми со здравје. Да не заборави нешто? Да, заборавив нешто.
Бидете внимателни. Добро? Добро. Вие што правите? Ништо, гледаме. Зошто гледате? Каде отиде чичко Дилавер? Во Битола. Зошто? Зошто ме прашувате зошто? Ајде одете играјте. Татко Рамис, јас сонував еден многу лош сон. Насон се разредов од Хатиџе. Не дај Боже, не дај Боже, не дај Боже. Вака, три пати су ми рекол, те оставам, те оставам, те оставам. Така ли? Сметај дека тој сон е јаве. Не беше сон! Не беше? Не беше! Ама, татко Рамис... Немој да ме викаш, тато, немој. Кројачу Хасан, ти си кројачот Хасан, јас сум Рамис. Немој, резил еден, така ли е, резиле? Резил Хасан! Ајде, намик, крени го, ајде, крени го. Однеси го дома да не го гледам. Никаде нема да одам. Што значи нема да си одам? Како да го кренам? Крени го, намик. Не можам. Хатиџе, јас тебе те сакам. Реков, крени го! Не станува, бе. Зошто не станува? Не знам, како Пеливан, не станува. Пеливан ли е? Тогаш крк? Што да правам? Земи, зафати, крени го! Фати го! Крени го, бе! Крени го! Е, така, намик, така, убаво! Браво! Крени го сега, сврти го! Нека, бе, нека, не може! Хасан! Ќе те задавам тебе! Ти реков, стани, ќе те задавам, ќе те задавам! Стани! Стани! Бесрамник ни еден! Не рани мајко! Не рани мајко, непристоен! Не рани мајко! Што уште имаше? Резил. Ти си резил човек! Излези! Излези да не те гледам! Уште ми зборува! Да не те видам повеќе! Неморален човек, безобразен! Хатиџе! Хасан, ајде оди си, бе! Прости ми, Хатиџе! Хасан, му го крена притисок од тичко рами, зајде оди си. Хатиџе! Што сторим јас? Добро се, Рамиз ефенди. Не сум товар. Си отиде. А, така, виде Рамиз ефенди, си заминал, си заминал. Ожа ефенди, нема враќање сега, нели? За жал, не. Нека нема, нека нема. Да му се не види на таков зет! Ајде сега сите да си одиме, ајде! Девојченца, земете го, Малиев! Ајде! Оджа ефенди, гледаш ли што ни се случува, а? Никогаш не сум видел ништо слично во мојот живот, Рамиз ефенди. Хасан стори голем грев, Господ нека му прости. Не му простувај! Не му простувај! Господе, не му простувај! Нека ви е со помин, Рамиз ефенди. Ајде, нека е со помин. Доста, Хатиџе, доста. Ајде, не плачи. Доста, Керко, доста. Добро, Керко, добро. Не плачи. Не плачи, Хатиџе. Ти си достојна за еден принц, дури и за султан. Мамо, се сеќаваш ли? Ете, тука плачев. За да се умажам за Хасан. Ете и сега плачам.
Затоа ли? Не, не затоа. Не, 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 не. Не, керко, не. Не, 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 не. Се уште плачам. Мамо, ти си била во право. Не, не. Колку беше во право? Не, не сум. Не, не, не сум, не сум. Во ред, керко, ке помине. Ке помине, керко, ке помине. Ке помине, мила. Имаш посета. Како си, Мустафа? Што направи Музафер? Беше ли кај мен? Зборав со Гюлмисар. И? Воопшто не дошле дома, ни Фериден, ни Вахеда. А подјаволите, а па каде се тогаш? Испратив телеграма на Дилавер. Му јавили дека ги нема. Може би се вратили у Песочан. Зошто да се вратат назад? Зошто да се вратат назад, Музафер? Обиди се да останеш смирен. Сигурно нешто лошо им се случило. Господе, што ќе правиме сега? Ќе одам да разговарам со кондуктерот. Може би тој знае нешто. Добро? Кога ќе дојде Димитри? Кажа ли? Не кажа. Што ќе правиме со овие? Ќе чекаме додека да дојде Димитри. Понекогаш размислувам барем да го убиев. Да не дозволев да живее. Знам, многу ти е тешко, господи Джулсум. Требаше таму. Таму да го убиам на сред улица. Тогаш ќе се одмаздев за целото мое семејство. Ти постапи правилно. Правдата ќе го стигне, ќе биде казнет. Таа правда нема, нема да ги врати назад мојот маш, моето дете, капетане. Не станувај. Како си, Ахмет Екрем? Добро сум. Вие што направивте? Дали ги контактиравте? Да, контактирав со мајсторот Тефик. Тој ќе се обиде да се види со големиот везир Али Рифат Паша. Овој документ ќе му го дадете на Масхар Паша. На ваша заповед, Паша? Јавер? Има ли некој што чека? Не, господине. Само мајорот Тефик сака да се сретне со вас. Мајорот ли? Да, господине. Кажете му дека сум зафатен. Да, господине. Ах, Хасан, а? Што направи ти, Хасан? Глупав Хасан, тапоглав Хасан, будала Хасан! Сега чукај си ја главата по дарвја и камења! Чукај си ја главата! Ах! Ах! Ах, глупав! Што се случува таму, бе? Ах! Ох! Она не е зет ми, Хасан? Што прави таму, си удира главата од дрва? Тој полудел. Хасан!
Што правиш бе, човеку? Си ја удирам глава од дрво. Зошто? Тале, некому нешто му се случило? Не. Добар ли си? Не сум. И па што се случи, зета? Е, се случи... Што се случи? Јас се разведов од Хатиче. Што? Како се разведе бе, Хасан? Се израдувавте? Зошто да се радуваме, зета? Радувајте се, вие се радувате. Што зборуваш бе ти? Што зборуваш бе, Хасан? Ти се радуваш, копачу, аха? Зета, каде е сестра ми? Во куќата на татко ѝ. Алекс, одам кај сестра ми. Ке се вратам. Добро. Зарифе! Кажи на Хатиџе дека ја сакам! Многу ја сакам, бе, Алекс. Многу! Ах, бе, Хасан, добро. Не сум завршил! Застани, бе, човече, престани! Може ли да влезам? Дојди на миг, влези. Хатиџе! Многу ми е жал, се е заради мене, бе. Заради тебе? Би сакал да не ти го даде в писмото. Ама откаде да знам дека вака ќе биде? Ти немаш никаква вина, Намик. Вината е моја, Намик. Само моја. Ето. Не плачи, не вреди за тој резил да плачеш. Хатиџе, не плачи.